почитуван колега Диме Велковски, уште еднаш и многу кратко. Рековте дека имало проблеми и ќе има, и јас ви кажав дека 15 години немало проблеми. 15 години немало протести и штрајкови. Годинава имате блокади, протести на штрајкови пред влада, блокада на регионални патишта. Луѓето од Акомојарно не излегуваат да блокираат патишта. Че си го предајаат тутунот, че си ги земеа парите и сите среќно че си живеевме. Така да, таа теза не ви држи. Јас уште еднаш ќе побарам од вас, без многу, како уште еднаш ќе потенцирам, млатење празна слама и политика овдека. Еве, уште еднаш, како резиме, како заклучок, ќе истакнам дека се сложивме дека цената откупна годинава на тутунот е многу ниска, многу пониска од претходните години. Минимум по 1 евро се оштетени по килограм тутунопроизводителите, тоа се многу пари, а реално штетата е и до 2 евра, како што ви кажав. Затоа, ајде да најдеме начин, ние, вие, откупувачите, тутунопроизводителите, не знам зашто ние месец дена ставена е оваа информација за да дојде на дневен ред, баравме од вас да организираме јавна расправа, каде што ова што го кажуваме, ќе го потврдат или ќе го демантираат самите тутунопроизводители, ќе го потврдат или ќе го демантираат откупувачите. Зошто да не се одржи една таква јавна расправа, па да ви кажат тутунопроизводителите, колега Велковски, дали е проблем законот што дозволува увоз на тутун или не е проблем. Вие сте контрадикторен, кажувате, стимулирате тутунопроизводство. Како може да стимулирате тутунопроизводство во Република Македонија кога дозволувате увоз на тутун од надвор? Контрадикторен сте. Барањето на тутунопроизводителите, тој тутун кој се увезува од надвор, слободно може да се произведи квалитетни сорти од истиот тутун во Република Македонија. И да му се даде, наместо да се увезува, да му се даде да го произведуваат и тој тутун домашните тутунопроизведувачи. Тоа го бараат тутунопроизводителите, тоа ви го пренесувам јас како пратеник од Прилепскиот крај. И уште еднаш барам, бидејќи е ниска цената, дајте да ги обештетиме. Вашиот премиер во 2016 година во ноември месец пред земјоделците, лозарите, тутунарите, ќе го цитирам, го кажа следново. Ваше е само да произведите. Последно е ова кога како земјоделци, како производители ќе имате проблем со откупот на вашиот производ, проблем со пласманот на вашиот производ и проблем со цената која ќе наплатите за вашиот произведен производ. Доколку имате таков проблем, државата ќе си ја тера работата со откупувачите. Ова го рече Зоран Заев во Кавадарци во ноември 2016 година. Истото го кажав и за проблемот со лозарите, истото го велам и сега. Еве сега во моментов, кога имаме таков проблем, кога има дискрепанца во производствената, огромна дискрепанца во производствената и откупната цена, дајте тогаш она што ви е обврска и она што сте го ветиле, дека ќе ги обештетите. Барам луѓето, тутунопроизводителите оваа година да бидат обештетени, односно да се дојди до некоја пристојна, прифатлива цена од 200 денари, како што бараат тие, и тоа да се направи со зголемени субвенции оваа година. Ништо друго. И уште еднаш ќе ви кажам, ќе ве демантирам дека голем проблем е увозот на тутун. И тоа мора да го снеме. Ако сакаме да немаме проблеми во тутунопроизводството во наредните години. Сите овде заобиколувате и не сакате да ја спомните мојата информација која ви ја кажав, а уште еднаш ќе потенцирам и министерот ги имал истите информации, дека има луѓе што не садат тутун, а имаат договори на огромни количини. А овде зборуваме за проблем за 500.000 кила на луѓето да му се откопат што биле вишок. Дајте санкционирајте ги. Кога веќе ги знаете, излезете на терен, видете кај откупувачите како направиле
договор на 30 тони, еве конкретно ќе ви кажам, на 30 тони, а не произведува човекот тутун. Нема нива, нема ништо. Не кревајте раменици, еве ви ги информациите, направите го то. Ви благодарам.